последниот влог во председателската кампања. Вака се гледа на последното телевизиско соочување помеѓу ривалите на изборите во Франција, ултранационалистката Ле Пен и центристот Макрон. Според аналитичарите, Ле Пен како оружје со кое ќе нападне ќе ја користи реториката дека Макрон е бебето на Франсуа Оланд, оти тој ќе продолжи со политиката од последните 5 години. Ќе нагласи дека е човек на системот кој ги представува интересите на светот на финансиите. Сепак, Ле Пен е соочена со тежок предизвик, а тоа е да ги освои симпатиите на мејнстрим конзервативците и екстремно левичарските гласачи. Макрон пак според медиумските аналитичари, во Франција, која ја делат само неколку дена од новиот председател, ќе се обиде кандидатурата да ја направи кредибилна, истовремено да покаже дека неговиот против кандидат е неспособен. Нема да цели на лево ориентираните, туку и натаму ќе продолжи со демонизирање на националниот фронт и прикажување дека партијата на Ле Пен е опасност за демократијата. На само 4 дена од председателските избори во Франција, анкетите покажуваат дека Ле Пен му е зад петици на Макрон. Последната телевизиска дебата би била емоционален расплет на трката, но без влијание врз гласачкото тело, се анализира пред последното соочување. Од друга страна, голем е процентот на неопределени гласачи, а председателската кампања беше соочена и со протести од средношколците и тие за денот на трудот против политиките на двајцата кандидати. Десничарката Марин Ле Пен во своите говори најавува референдум за излез од Европската унија, додека пак незиниот противник Емануел Макрон дека ќе ја модернизира унијата или ќе се соочи со Фрекзит. Ле Пен ја носи идејата која последниве денови е критикувана од економската јавност на Франција, а тоа е враќање на францускиот франк во секојдневниот живот, а еврото да остане само во индустријата и државните институции.